Јас на 3-ти ќе ја поднесам оставката во владата. Треба парламентот да ја констатира оставката, со тоа паѓа целата влада. Од 3 јануари нов премиер на Македонија ќе биде Оливер Спасовски, сегашниот министер за внатрешни работи. Ќе ја превземе фотелјата на Заев и ќе стане вториот технички премиер кој го имала државава. Вториот фаворит за технички премиер, односно Мила Царовска, ќе го добие местото технички вице-премиер за економски прашања. За дополнителен заменик министер во Министерството за внатрешни работи избрана е Славјанка Петровска, досегашен шеф на кабинетот на министерот Оливер Спасовски, професионалец кој што работи заедно со него, а за дополнителен заменик министер во Министерството за труд и социјална политика изберена е Санела, која што е досегашен шеф на кабинет на министерката Мила Царовска. Заев виле дека очекува нивните предлози да бидат прифатени во собранието, а за министрите кои треба да бидат предложени од страна на ВМРО-ДПМНЕ, истакна дека нама за пред Мицковски ќе стави критериуми кои тие треба да ги исполнат. Во ек на расправата и несогласувањето со изборниот законник, кој е евентуалниот камен на сопнување за растурање на политичкиот брак СДСМ-ДУИ. Заев виле дека нема да се откаже од убедување на политичките актери, истиот да биде усвоен до февруари, кога и се распушта собранието. На прашањето дали повторно би коалицирал со ДУИ и дали СДСМ има доварба во интегративците, премиерот истакна дека тоа ќе зависело од изборните програми и пулсот на народот. Граѓаните преку своето гласање не упатуваат кој со кој да коалицира. Може да се случи програмски да не се споиме никако. Може да се случи да еден е за преспански договор, друг да не е. Може да се случи некој да е за НАТО, друг да е против НАТО. Значи имаме сериозни прашања. Некој за левичарски политики, каде што работниците, стечајците, земјоделците се доменот на визијата, некој е за капитал секторот. Зависи како и градите сите овие политики. За утре се закажани средби меѓу лидерот на ВМРО-ДПМНЕ и првиот човек на ДУИ. Мицковски ќе има средба и со Зоран Заев. Се очекуваат предлозите на најголемата опозицијска партија за министри и дополнителни министри. Тие треба да предложат имења за министер за внатрешни работи и труд и социјална политика, како и за министри за финансии, земјоделство и информатичко општество.